Čorbači. Na voda si trnala? Na voda. Ruček vreme. Tak. Da nalijam vodička presna za ruček. A ti? I ti, a? Ja se teko zatvorim dućeno, ti pojedem ja s doma da ručem, da se odmoram i posle pa ćemo otvorim dućeno. Govide trećete nas? E, doteran, stokmen, se smilova gospod. Еле, порано кутриот, вака со сведната глава одеше од срами од мака. Ама имало господ, го гледаш сега дотеран, ја кренал главата. Си зеден нова жена, домакинка му се погоди, некако таа првата. Многу голема домакинка ова му се погоди. Да ти кажам право трпано, многу ми е кеф шо е ваков шекот. А порано кој шо видиш беше за греој. Се прежени јама. Една мисла ми го мати умот. Не може да разберам како така одена стана толку богат. И се прежени, велиш, ама првата жена, кај му отиде, не? А првата жена? О, нека моја носи матната. Една лошотија, море. Што велат, ни се води, ни се тера. А за ова, како се збогат? Е. За тоа јас имам нешто начуено, ама некако не ми е за верување. Велиш имаш нешто начуено? Ја имам. Ајде, кажи што е тоа што не е за верување. Ај, чека, ама не тука. Ај, чуди ме, ќе седнеме таа у подзенка. Оти. Ручекот може да почека. Е, оти имам закажување, бај. Можам појке да го гледам, бре, кај влегов, кај се омажив, кај се запустив. Ова куќа ли е, бре? Не, ова не е куќа, ова е дупка. Партали на мене, партали околу мене, не можам појке да ги гледам. Е, черга ли е ова, ќе земам, ќе исфрлам, се ќе исфрлам. Не можам. Ова, јадење ли е ова? Ова е каша. Остај ме, морижено, остај ме. Цела снага ме боли од работа. Како сум станал утро, дури сега седна. Немој да седиш. Не, да земиш и да си легнеш. Поарно е да си легнеш за тебе. Ако си човек и домаќин, нема да седиш. Гледај, погледни, од сите страни дува. Куќава на глава ќе ни падне. Гледаш ли? Како да ја поправам куќава? Пари требаат. Не е тоа туку така. А од каде пари? Треба еве греди да се купи. Треба герамиди да се купи. Треба едно, друго. Ами ако треба, треба да најдиш како што може да најдат сите други мажи околу. И слушам. И гледам, и се истото, тоа па тоа, тоа па тоа. Еве баш денес, си дојдов, си велам, барем куќата ќе ја скокнеш. А ти? Баш со тоа почна. Добро, море жена, добро, еве, кажи ми, како да ти кажам за да ме разбереш? Види, мене, жено, среќата не ми работи. Еве, трчам, работам, како коњ работам, ама кој е фајде од тоа кога
Не можам да заработам. Не, не те разбирам. Не те разбирам што сакаш да ми кажеш. Јас, спроти жив маж покрај мене, може треба да одам некаде да слугувам, а? А бри, не бива. Таква ми било среќата. И со работата, и со жената. Сега јас не ти чинам, а? Јас не чинам. И ми како ќе ти чинам, бре? Погледни ме. Целата сум во партали облечена. Човек не знае дали попрво да плаче на мене или да ме жали. Тоа што го печалам, дома го носам. Еве, не одам јас по кафеани и по меани да го пијам или комар да играм. Ама ете, Господ рекол јас да бидам сиромав. Во сиромаштија животот да опоминам. Жено, мене среќата ми била таква. Море не таква, мојата среќа некаде заспала. Ама галиба твојата е бетер од мојата. Барем твојата да беше поарна, па може троа раат од животот и јас ке видев. Е, не знаев, бре. Не знаев, оти мене не ме бивало. Погледни, бре. Погледни што има за јадење. Каша и сув леп. Тоа имаме. Толку е. Јас, од сувиот леп и од чорбата со сливи ќе јадам. Толку сум заработил, толку ќе јадам. А ти? Не знам. Не знаеш? Јас ке ти кажам. Јас ке појдам да си ископам од компирите, да си сварам и од нив ке јадам. Од компирите? Од компирите, од компирите. Аман, море жено, аман. Не е време сега за компирите ми, сега уште се ситни. Сега ако ги корнеш, само зијан ќе направиш. Какви се, такви се. Јас ке ги јадам. Од оваа каша, од сливи, па уште зелени, јас не јадам. А ти? Оди. Крши глава. Кај те најдов, кај се запустив? Морени, наравно се јас да си прилегна малку. Ако се врати она, а ќе отвори устата. Знаев дека е лоша, ама до толку ме трпано. Абе, тој Сиромов, не знаеше главата кај му од работа, па озгора сето тоа, па тај му е толчела главата. Е, мајка, таква беше. Е, ова сега што ќе ти го кажам, ова го немам чуено од овој од оној, току јас бев. Јас. Се враќам јас еден ден од нива, од нашата нива. Бев да ги загрлам компирите. Така. Ја гледам кај иде и таа тргнала на нива, нивната нива со компири. И ја гледам дека ќе ја сретнам. Се чудам како да ја одминам. Не можев да ја одминам. И се сретнавме. Да. Кога се сретнавме, како на човек и велам, добар ден, невесто. И та? Леле, кога започна. Леле, кога започна. Тебе ти е добар, ама мене лош, црн, да поцрне може да биде. Немој така, невесто, не. Зошто? Арен си е денот, зошто да е црн? Каков ќе си го направиме, таков ќе ни биде. Ако сакаме убав, да е убав, а ако е црн, црн.
Е, лесно ти е тебе да зборуваш. Лесно. Оти се ти е токму. А, нема човек на кого се му е токму и се му е погодено. Денот ќе биде таков, таков ти што си решил да... А, бре, баба, јас решив арен да ми биде денот. Ама компирите решили да не ми биде. Е, појдов на нивано. Реков, ај да ископам некоје компирче, да си сварам, да направам некој ручек. Ама, копај, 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 ништо не можам да извадам. Гледам по други на ниви, пораснале, на, толкави компири, кај нас нема ништо. Нема? Па, не ги ископавте навреме. Не ги навадивте, а е не водата ви е до нивата. А? Па, требата зеде сила. Е ги покри. Не копано, не плевено, така е. И сега јас не чинам. Јас сум мрзелива, оти не знам како да ја работам нивата, нели? Море, не си ти будала? Не, јас сум будала. Будала сум за тоа што застанувам и да правам муабет со овакви како тебе. Следниот пат. Не сакам ниту добар ден, ниту ништо да ми кажеш. Разбра? Јас па изгорев за твоето добар ден. Чиште се, племето. Море, море, лошотија, море, лошотија. Абе, голема среќа имал тој што се витосала. Па каде и да е? Е, да ти кажам, и за тоа имам нешто начуено. За кое? Кај се витосала? А, кажи. Кажи. Кажам, ами и тоа не е баш за верување. Да? За тоа после ке ти кажам, за ова сега да ти докажам. Ага. Е, кога си дошла дома? Си спиеш. Е, сега ќе видиш што ќе ти направам. Сега. Домакине. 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 Што е? Се случило нешто? Се случило. Ти си спиеш. Компирите сами ќе се ископаат, а? Аман, море, Жиро. Аман, море. Омри, ли знаеш, оти цел ден на горање ме. Душа во мене не остана, душа ли немаш? Кај се ја и на компири копање дона, па и не име време. Слушај да ти кажам. Не ли појдов на нива? Е таму, ја сретнав бабата Трпана. Нивната нива е, нели карши нашата. Е, знам те, карши нашата е нивата. Кога почна да ми кажува, колка ви биле нејзините компири, на, толка и биле. Добре, жено, биле, биле. Луѓето си ги копаат, ги вадат, ги грлат, ги ѓубрат. Требате ако на... Ги вадат, ги грлат, ги ѓубрат. Требата ја ваделе. Тоа, истото ми го кажуваш. Истото и таа ми го кажа. Леле, да ја накаже некоја болештина бел ден да не види. Доста, мори жено. Доста. Неакол ни баба Трпана ми таа, ништо лошо не ти сторила. Да, ништо лошо не ми сторила. Ама кога почна да ми кажува колка ви се нејзините компири, колка ви се на оние другине, колка ви се третине, едните толка и, другите толка и, третите уште поголеми, ти се чини лубеници, тикви, не компири. Доста, мори, престани еднаш. Ами, како бре, не те здомрзе се истото тоа, па тоа, се да загледуваш, да прегледуваш кај другите тие имале, оние имале толку, оние волку, да гледаш и да завидуваш, ами, доста еднаш. Ми ќе гледам, ќе загледувам кога немам маш за да заработи некоја пара. Маш спроти мене, да го личи. Ќе гледам, место да заработиш некоја пара, да земам, да се облечам, да се дотерам, да се најадам, да се пофалам пред народот. Ти уште ми зборуваш тука, бре, како не ти е срам. Е, така било, така ми кажува, а?
Ова што ми го кажа Трпано, јас го знам. А? Се погоди токму тогаш да поминува покрај нивната куќа. Аааа! Одма те слушам некоје викање, некоје тропање и таман да ја заминам куќата нивна, излезе трајче нешто почната работа низ двората, излезе по него. А? Е, кому се знаде сирома трајче. Аме што да ти кажа? Слушам, јас не ми се верува. Помашти ти, бре! Не му работел късметот. Не, тебе ништо не ти работи. Туку не, не, чекај, не си ти будала. Јас сум будала, јас сум будала, оти се омажив за тебе. Кај се омажив, бре, кај се зацрнив, кај се запустив. Молчи! А, погледни го чорбаджијата. Го гледаш? Види го. Тоа е маш, молчи. Тоа е маш да го личи, а не како тук тебе. Тук стамори, жено, доста те мула, престани да зборува, бари до тре, после зборува, кук, така. Добар ден, чорбаджи. О, добар ден, добар ден. Се задумав нешто, ке си отидев, ќе ме одбирев, не може да ме видам. Како сте денеска? Арни сте? Вака, чорбаджи. Арни, арни, фала му на Бога. Арни. Арни, не чорбаджи. Не, чекај, кога прашуваш, јас ќе ти кажам. Не сме арни. Не сме. Едва и крпиме за сува корка леп. Имаме колку да ги закрпиме алиштава со овој мојов. Туку, сега јас тебе да те прашам нешто, чорбаджи. Ти, кај си тргнал? Излезе малку да се прошеташ, а? Браво, бре, чорбаджи. Блазе си ти. Не, мори, невест. Ниту се шетам, ниту се карам со жена ми. Надуќан тргнав, брзам да не задостам. Ај, станете ми со здравје. Ај, оди ми со здравје, чорбаджи. Оди ми со здравје, чорбаджи. Уште кејфот му го правиш. А тој па, кај се забрзал, бре? Кај тргнал? Работа имал. Која работа, бре? Не му работа му е да си ги шета ногавиците по сокаци. Е, тоа му е работа. Аман, мори жена, аман веќе. Каде, бре, застани? Каде? Ќе одам кај Димко. Бе побара имал некоја работа, ќе одам да му помогнам. Кај Димко, а? Кај Димко? Ами оти не го викнеш, Димко, тебе да ти помогни кога имаш работа. Оти не го викнеш! Кај Димко! Чорбаджи, чорбаджи! Застани, бре, малку. Кажи, бе, тој. Застани. Прости, прости, чорбаджи, за ова пред малку со жената. Ја знаеш каква е. Знам, бе, трече, знам. Ајде, не бери га, не бери га. Чорбаджи, да ти кажам право, некојаш ми иде така да си ја фрлам капата и усвет некаде да фатам. Абе, сите ја знаете каква е клета. Абе, сетики се загледува, прегледува на другите, им завидува. Едни имале ова, други она, ние па ништо сме немале. Оној имал толку, оној онолку, ние па ич ништо... Абе, трајче, трајче, слушай се, мамо, шо ќе ти кажа. Сакаш ли бе ти, трајче, јас да ти помогнам троа. Како, бре, чорбаджи? Ќе ти дам троа пари, колку да се зафатиш малку, а и не за да ја затнеш устата. А за враќање, кова е работа? Ке ми вратиш, која ќе имаш? Ќе ти ги дадам назаем, без мемеле. Без фајде, велиш? Без фајде. Не, не. Не, чорбаджи, спувај ти, ја знам дека ти си арен човек, ама пари назаем да земам, не сакам. Не, не, види бе како сум, чорбаджи. Е, ме гледаш, сиромав. И од кај ќе заработам, за да ти вратам парите. Од тоа се плашам. Теки, ај, ај, оди, гледај си ја ти работата и јас да си одам дома. Оти она е мојана. Каква е, може да тргни по мене овде, капа сетне да треба да трчам папа тебе прошка да ти барам. Како сакаш, трајче? Јас ти се понудив. Сакам да ти дам тро пари. А ти прај како што мислиш дека за тебе е најарно. Не, не, сплувај ти многу, чорбаджи, да си ми жив и здрав. Фала ти многу и јај со здрави. Ајде, со здрави, трајче, со здрави.
Трпано, до тука знам. И знам дека тоа беше задно шо го видов како сиромав. Ага. Набргу потоа, стана богат. Ага. Стана богат, се прежени, а што стана со лошотијата, тоа не знам. Слушай, некој вела дека избркал. Некој вела дека избегал. Ага. Некој дека... Тука, хајде да не зборувам, кога не знам. Како да кажам се, кога не знам. Јас? И за оваа работа имам нешто слушнато што не е за верување. Не е за верување. Се што ти кажав до сега не е за верување, ама вака сум слушнала. Тој му се молел дење ноќе на Бога, малку од малку да се збогати, да и ја затне муцката на таа лошотијата, да го спаси од сиромаштијата. И вистина, една ноќ, си легнале, и таа ноќ... Оста туку се вртиш, бре. Оста ме да се наспијам, ко човек. Цела снага ме боли. Трајко, многу долго мирно ме молеш. И жал ми падна за тебе да решиш насон да ти се јавам. Ти си добар, праведен човек. И затоа решив да ти кажам каде да се најде среќата, за да се спасиш од лошата и забидлива жена и од сиромаштијата. Овој ќе се разбудиш. Викни ја жена ти и двајцата одидете по крај река и таму на брегот на реката има еден куп камења. Од тие камења има скопано пари. Од парите да земете толку, колку што можете да носите. Повеќе да не земате иако има. Ако земете повеќе, тежината може да ме однесе во реката и ако паднете таму, ќе се сторите риби и таму ќе останете за скокаш. Жено, мори! Станувај. Што е, бре? Уште сонце во не изгреало. Ти, Нано, засакаш да ме кренеш. Ако сакаш да одиш да ги копаш компирите, оди копај ги сам. Остави ме мен. Не, чудо. Станувај, мори. Станувај. Спремај се какви компири, какво копање. Ќе одиме на пат. Каков? Насур. Сега ми се јави еден светец. Светец? Светец. Така, која ми излезе, некако во вода, некако, и така ми се гледаше и ми рече, жено, станувајте и одете, ми покаже еден пат. Кај што ќе одите таму, вика, среќата ќе си ја најдете и ќе се куртулите од сиромаштијата. Што зборуваш, предоматина? А го памтиш патот? Го памтам, вака, станувај, еде, облепувај се, некако вака беше, како... Ми се покажа покрај река и покрај река. Дај, чекай, ќе се скажа. А шо има покрај? Во водата треба да одиме? Што има там? Не, и рече, водата, жено. И? Рече, вардете, ако паднете во водата, риби ќе се сторите. Море, какво паѓање, каква вода? Доаѓај по мене сега. Патот дали го помниш? Местото дали го знаеш? Кој е? Леле, многу богатство имаше, а? Многу? Богатство колку што насом не си видела жена богатство. Леле, домаќине, ами торбите да ги земам. Земај ги и веднаш да одиме оти местото е далеко. Дури до зори, таму да бидиме и жено. Ќе бидиме богати. Збугум, сиромаштио. Леле, домаќине, кога ќе речам, се фалам. Знаеш прво кого ќе го викнам? Баба Трпана, седе и кажам да пукни од мака. Доста, мој сега, доста. Ајде, тргнувај по мене, а јас вака како насој шуми се виде, ќе одам вака и ќе огледам патот како насој шуми се виде. Потем.
Дори не пајте и сурака. Ај, се стап от кефата. И реку, ако падни сураката, нещо ќе ти стеснеш. Море да ме. Тој светец што ти дошол на сон, требал да ти каже каде да бараме. Нозете ми капна, се отепавме барајки. Е, мори домаќинка ми, колку пати и ти сакаш да ти кажам, и светецот арно ми рече, дојдите покрај река, е, вака инстава река ми се кажуваше насон, и рече покрај реката од некој камења. Бре, домаќине, бре, домаќине, сите камења ги превртавме, досега да ги соберавме, за куќа ќе соберавме. Кај да бараме? Светецот така рече, па така рече. Кај да бараме? Еј, шо мори? Еј, бре, домаќине! Шо? Упали се! Еде ги! Еми, ушо бод ти рекол дека светецот баш вака ми рече? Збирај, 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 збирај! Пуштам цел живот, го чекав, не го пуштам сега, домаќине! Добре, дај!
Gori, pusti go dera. Јас нема. Риба се стури, насон како шо ми се кажа. Жена мори! Жена! Мори шо стури, ота пустала комштија, мори глаца си ја изгубија! Така ќе поговорим, иде. Се за му абетихме? Абе, дено замина ручек од вечера се стори. А и моите ке чекаат пресна вода, ама за вечера не за ручек. Јас сега право надуќен ќе. Право надуќен? Гладен, гладен. Е, ова така? Така било. Дали е вистина, не знам, зашто ова што ти го кажувам, не сум го чула јас од трајчета, така зборуваат. Абе, што знаеш? Е, никогаш не се знае, а таа лошотијата, таа жена му од кај знаеш? Може уште си плива по реката и се кае. И се кае зашто била лакома и ненаситна. Така, така. Не. Така, и мене не ми е многу заверува. Не, заверува. Ама што знаеш? Не. Како што е Господ, никој не е. Така, така, така. Најдобро од се вола, знаеш што е? Што трајче се култули и од немаштијата, и од лошотијата. Е. Е, так. Е, па, ти го кажам, тоа што го знам. А што рекле, колку баба знае, толку баба.